Радувај се, радувај се, радувај се, чедо Божје. Радувај се, радувај се, во Исуса укрепи се. Љубов моја, сила моја, душа твоја во мене. Љубов моја, сила моја, душа твоја во мене. Радувај се, возлюби ме, љубов моја во тебе. Радувај се, научи се да простуваш и љубиш се. Радост моја, љубов моја, душа твоја. Татко наш кој си на небесата. Ја знаеме таа молитва од Евангелие по Матеј, кога Исус зборува татко мој и ни го покажува однос од татко и деца. Кога духот ќе слезе, тој ќе вели Ава Оче. Тоа е првото. Дали сте вие во дух, дали го имате духот Исуса, во второто е Он мене ќе ме прослави. Нема да слави никој друг и вие само за Исус ќе зборувате. Значи ние сме сега зборуваме за еден сооднос, што е битен момент, однос со Отецот Небесен, со нашиот Татко Небесен. Тоа е битен момент, дали ние него го доживуваме како джелат, како непријател, како страшен Бог или како татко. Сите сме негови деца, кои не чека долго трпеливо и милостиво да се покаеме. Зборувај денеска, татко мој, нека биде волјата твоја во овие слова. Те сакам, Господ Исусе Христе. И сега Давид, молитвата на Давид во прва книга Пара Липоменон, значи 29 глава. Благословен си, Господи. Благословен си, Он го благословува. За ти да бидеш благословен. Те сакам, Господи Исусе, Боже Израилев, од секогаш и за секогаш. Татко мој небесен, од секогаш и за секогаш. Твое е, Господи. Повторно зборува за собственоста. Величието, силата, славата. Повторно, оно со Исус се допира и победата. Пазете, победата е негова. И блесокот, односно светлината. И се што е на небото и на земјата е негово. Твое е, Господи, а ние денеска велиме, татко мој, царството е Твое. Ти стоиш над се од озгора како владетел. Он знае се. Ни врапче од гранката не паѓа без негово знаење. Ни едно влакно од косата не можете да направите бело или црно. Но не заборавајте дека Христовиот војник, ти во староста се млади и помазани, не старее. Од тебе е и богатството и славата, татко мој. Ти владееш над се. Да не мислите дека вие владеете. Во твојата рака е и силата, и цврстината, и во твојата власт е да кренеш, да зацвртиш. Претходно го имавме тоа дека и од пеколот крева тој. Таа книга ја нема кај протестантите. Има кај православните и католиците. Те сакам, Господ Исусе Христе. Слава ти, Исусе. Те љубам, Исусе. Ти благодарам за се. 16 глава, само да видиме. Интересен стих. Тој вели, значи, нам никој не лекуваат ни билки, ни мелеми, туку зборот Твој, Господи, кој лекува се. Зборот Негов кој лекува се. Ти имаш власт над животот и над смртта. Ти доведуваш до вратите на пеколот и пак издигнуваш. И пак издигнуваш. Те сакам, Господи Исусе Христе. Слава ти, Исусе. И сега, Боже мој, Твоја власт е да кренеш и да зацврстиш се. Дури од пеколот. И сега, Боже наш, те славословуваме, а немаме фантазија, имаме идеи што е тоа.
Па тоа е состојба кога си ти без Бог, без Отецот Небесен. На некој денеска животот им е таков. Тие сами зборуваат за пекол. Се мачат. Зошто? Зашто треба да го отплатат својот греф старозаветно без Исус Христос. Око за око, зап за зап. Од тебе и богатството и славата, ти владееш над се, во твојата рака и силата и цврстината. Во твојата власт, татко мој, да кренеш и да зацврстиш се. И сега, Боже наш, те славословуваме и те фалиме, го фалиме Твоето величие, величенствено име. Кого му се поклонуваш и кого го фалиш? Тоа е битно прашање, зашто кој сум јас? Кој е мојот народ? Да можеме да жртвуваме толку, но од Тебе е се добиено. Од Твојата рака Ти го дадовме. Ни даде се, зашто ние сме тугинци пред Тебе. Пазете, зборува за израелците и придојдени како и сите наши татковци. Нашите дни се како сенка на земјата. На земјата нема ништо трајно. И луѓето се врзуваат за земјата. Ние имавме еден случај. Сотрудник еден наш почина еден негов роднина. Ја напушти групата, почна повторно да пие апчиња. А претходно цитира, пишува за Исус, зема слова. Знаете, цитира, имам видено многу луѓе цитираат слова, пишуваат на интернет, пијат апчиња за смирување, животот им е пекол. Пекол е животот без Исус, тоа е состојба на пекол. Без Исус, без Отецот Небесен, без Неговиот Дух. По извесен период ќе видиш дека не можеш сам. Оти тоа што ќе го правиш се собири, кој ќе ти натежне, ќе се свиткаш. Господи Боже наш, сето ова е богатство што го приготвивме. И сега има проблем и не доаѓа во групата. Друга има проблем, сотрудничка, ја напушта групата, не доаѓа во групата. Замислете, зашто слушавме ние само да пееме и да се молиме, а кога ќе му тргне, кога ќе дојде искушението, радувајте се кога ќе паднете во искушение, се вели. Наместо да се радува и да дојде да се молиме, тие се повлекуваат и трчаат на друго место. Односно, тоа покажува дека јадат од дрвото на познанието на доброто и злото ќе најдели вера на земјата. Те сакам, Господи Исусе Христе, знам, Боже мој, дека Ти ги испитуваш срцата. Ја сакаш чисто срдечноста и јас со чисто срце. Значи, Давид го зборува, го жртвува сето ова. И имам една, како да кажам, доктрина дека како што си се родил, едни Господ ги направил кај евангелците. Лоши, други добри, не може ништо да се промени. А како Давид го уби Урија? Па се промени. Како Павле беше Савле, па се промени. И други. Те сакам, јас со чисто срце го жртвувам сето ова. Кој е? Тоа што го имам, јас го предавам на ему. Сега гледам дека и твојот народ. Ти треба себе си да се жртвуваш. Што значи тоа? Па да се предадеш повторно во негова власт. Тој те создал, не му припаѓаш. И потоа да владееш со него. Вечно. Овде имаш малку време. И сега повторно моли за други работи. На синот мој Соломона дај му праведно срце. И јас те молам за сите мои синови, физички и духовни. И керки да им дадеш праведно срце. За да ги запазуваат твоите заповеди, твоите откровенија, твоите наредби, да го извршува сето тоа и да ја изгради зградата на твојот дом. Значи Соломон го гради тој храм каде што ти еднаш годишно доаѓаат да се поклонат. Затоа што тоа е старозаветно. Исус се уште не беше слезен. И потоа му прават жртва на Господа, се паленици на Господа на другиот ден, 1000 телиња, 1000 овни, 1000 јагниња, со преливите многу и многу жртви од сиот Израел, па јадеа и пиеа пред Господа во тој ден со голема радост. И повтор пат го прогласија Соломона, синот Давидов, за цар, и го помаза пред Господа за врховен владетел, а Садока за прв свештеник, и седна Соломон на престолот Господов како цар. Значи, пазете, додека израелците им бираше Исус, односно Отецот Небесен, луѓе тие чекореа о неговата правда, а потоа чекорат по свое. Така си Давида, место татка си Давида, Соломон, и сиот Израел му се покоруваше, и Господ го возвеличи Соломона и така натаму.
I така натаму, те сакам, Господи Исусе Христе, Господи Боже на Аврама, Исака, Израела, нашите татковци, запази го тоа за секогаш. Тоа расположение наше во срдечни мисли во Твојот народ, управи ги неговото срце кон Тебе. И јас тоа те молам, Господи Исусе Христе. Арарамараракта сам слава Ти. И сега одиме псалм, интересно, псалм 105. Пазете, зашто Тие го преогорчија духот негов. Зошто? Зашто сгрешија со устата своја. Затоа треба добро да размислуваме што зборуваме. Значи, тоа е суштинска работа. Еден христијанин човек, бидејќи не се покорува, значи 106 псалм 11 стих, не се покорија на зборовите Божји. Не се покорија. И се противеа на волјата на Севишниот. Он го понизи нивното срце. Сега зборува око за око, заб за заб, помаки се сопна, немаше кој да им помогне. И сега тогаш во тагата своја повикаа кон Господа и Он ги спаси од маките нивни. Значи тоа е состојбата да повикаш кон Господа и ги изведе од темнината и смртната сенка и ги раскина оковите нивни. Ево уште еден стих, го испрати своето слово, 20 стих, 106 псалм, и ги излекува. Значи словото е тоа кое лекува, словото е Исус, тоа е живо слово. Но и вие сте повикани да бидете живо слово, да оживее словото во вас, ова слово, но претходно треба да умре стариот човек, да го погребете во вода, символично. Инако можете 100 пати да рипате во вода, ако не го оставите да умре, не се откажете од себе си. При првиот укор или било каква состојба напуштате заедница и одите во светот и таму ќе ве растргне сатаната, сами не можете. Друго е кога човек има зрелост и може да почне своја служба. Своја, Исусова служба. Службите се нарекуваат служба на пастор, тој служба не, службата е на Исус. Јас сум само избран или почесен сад, или сад за обична употреба. Тој зборува низ мене, јас сам не можам да направам ништо. Не можам. Зашто јас сум гладен и жеден за дух, блажени се бедните по дух, зашто нивно е царството небесно. Марко 11:12, утредента кога излегува во Витанија, не денес утредента, пазете. Тој огладне. Кој? Исус и ти и секој од нас. И откако оддалеку виде една смоква покриена со лисја, се приближи. Не би ли нашол нешто на неа, но кога се доближи до неа, не најде ништо, освен лисја, зашто уште не беше времето за смокви. Повторно ќе го кажам тој стих. Исус вели, за мене времето уште не е дојдено, но за вас времето секогаш е годно. Знаете? И одиме понатаму. И проговори Исус и рече, ти си смоквата, јас сум смоквата. Тоа е состојба. Кога нема плод, кога имаш само лисија, кога цитираш само стихови, немаш дела на љубовта. Тие велат по една друга доктринарна црква, не треба ништо да правиш, Бог направил, Отецот. Се направил за нас, но ние сме паднати на земјата. И затоа ни го дава Исус како образец. Исус вели, врви по мене. Остави се земно и врви по мене. А потоа вели, ловци на луѓе. А ние сме рибари, си ловиме риби овде. Животот им е трговија во мудро Соломоно. И од се треба да има полза. И проговори Исус и рече, пазете збор жив. Од сега никој довека да не вкуси плод од тебе. За светот зборува. Смоквата е во светот, а треба во духот да дава плодови. Вие не размислувате дека така си ги читате приказките. И го чуја тоа неговите ученици. Довека кога е? Сега секогаш и во вечни векови. Се додека не повикате блажен е оној кој доаѓа во името Господово. Да те накалеми на лоза ти да даваш многу плод. И плод да донесете. И пак дојде во Ерусалим. Ах, тој Ерусалим. И тие мисле дека Ерусалим е географија. А јас ви велам, вистина ви велам, Ерусалим е духовна состојба. Место каде почнува заветот. Соломоновиот храм.
каде што тие одеа се поклонуваа, се мачкаа со животни, а потоа дојде, го испрати својот син. Лозарот го испрати својот син и тие го убија. Условно, не можеш никого да убиеш. И пак дојдоа во Ерусалим и откако влезе Исус во храмот, почна да ги брка оние што продаваа и купуваа во храмот. Не заборавајте, зборува за храм на земјата и храм кој си ти си храм во тебе. И ги преврте масите на менувачите на пари. Треба да му дозволиш Исус да влезе во твојот храм, во твоето срце, да ги избрака сите оние, се она што излегува од човечкото срце. И ги преврте масите на менувачите на пари и столовите на оние што продаваа гулаби. И не дозволуваше никој преку храмот да пренесе каков и да било сад. И ги поучуваше велејки, нели е напишано домот мој? Домот мој. Пазете, дом за молитва на сите народи ќе се нарече. Зборува за храм, но зборува и за твојата душа, а вие од него направивте разбойничко гнездо. Разбойничко гнездо. Слава ти Господи Исусе Христе. Видете, го имаме ние овде, тоа во Соломон. Да ќе го најдам. Знаеш, разбойничко гнездо си ти, а исто така и деноминациите кои продаваат и купуваат. Слава ти Господи Исусе Христе. Слава ти. 16 стих беше некаде. Тие животот 15 глава го сметаа за забава, а живеењето за трговија. Зашто велат дека од се треба да се извлекува придобивка, значи се однесува на храмот на Соломон, односно на твојата душа. Дали ти даваш и ја раздаваш својата душа за браќата? И тоа е битно прашање. Добриот пастир го дава животот свој за овците. Оди за загубената овца. Знаете, те сакам Господи Исусе Христе. Се случува било каква состојба, дали си ти укрепен во Исус и ти се враќаш на старото. Знаете, на земјата е пишано никого да не викаш татко, а ти починал татко, ти се враќаш на апчиња. А претходно цитираш на интернет, се расправаш, осудуваш. Знаете, за секој лош збор што ќе го изговорите, ќе одговарате на судниот ден. Те сакам Господи Исусе Христе. Значи, мојот дом го направивте дом, се мисли на храмот, а и тој дом, твојот дом, дали е твојот дом разбойничка пештера? Дали тргуваш и мислиш дека си за забава овде? Дали му се предаде на Исус? Дали му дозволуваш Исус да те обликува? Па ќе читаме после што е слезено. И кога го чуја тоа книжниците и првосвештениците. Ете ги кои се против Исус, книжници и првосвештеници, тоа се водачите на вашите заедници. Ајде да речем и политичарите кои ве крадат, ве лажат и ве продаваат, како например македонскиот народ. Го водат луѓе што искрадоа, се уништеа, урнисаа, не понизија. И уште крадат, и уште стојат, и нема срам, и не се кае. Од маздата е моја, јас ке отплатам, вели Господ. Знам дека ќе видиме сите што ќе се случи со тие луѓе, со нивните семејства. И кога го чуја тоа, книжниците и првосвештениците гледаа како да го погубат. Значи, тие сакаат да го убијат Исуса и тие денеска го убиваат Исуса. Ним не им одговара живиот Исус, живото Слово, зашто храмот е направен разбойничка пештера. Тоа се нивните души и нивните заедници. Зашто сиот народ се воскитуваше на неговото учење, се плашеа од него, да ним ги земе верниците, кој колку верници има, кој колку пари ќе прави, кој колку десеток ќе зема, кој колку свеки обреди ќе тера. Слава ти Господи Исусе Христе. А кога се стемни, пазете го овој стих, тој излезе од градот. Кога ќе се стемни во тебе комплетно, ако светлината што во тебе е темнина, ќе излезе Исус и ти ќе почнеш да пиеш апчиња. А тој ти вели дека никого да не нарекуваш земен татко, дека ние овде сме привремено. Слава ти Господи Исусе Христе. И ако те тера, например, некој твој од семејството да пиеш апчиња или некој друг те тера да пиеш апчиња, ќе му кажеш не, јас му припаѓам на Исус, бегај од мене, сатано. Спротиставете се со тврда, и еве го повтора, со тврда вера. Утредента минувајки,
Ја видоа смоквата исушена од корен. Значи, внимавајте што зборувате, тоа што го зборувате, тоа ќе се материализира. Посебно кога велите дека сте во Исус. И кога се сети, Петар му рече, повторно тој Петар, Рави, погледај, смоквата што ја проколна се исушила. Така да можеш се да проколнеш. И кога се сети, а Исус им одговори и рече, имајте вера, Божја вера, мојата вера, Исусова вера. До крај, со смрт на крст, веруваше татко мој зашто ме остави. Вистина ви велам, ако некој рече на оваа планина, дигни се и фрли се в море, на било што да ти се случува, и не се посомнева во своето срце. Дали се сомневаш? Кој се сомнева? Телесниот твој човек што не умрел. Туку поверува дека ќе биде како што рекол. Ќе му се исполни што и да каже. Значи, поверува, не се посомнева. Кажа во името на Исус. Мојот татко е семокниот Бог. Мојот Бог е Исус Христос. Алфа и Омега, првиот и последниот, почеток и крај, се е од Него и за Него создадено. Те сакам, Господи Исусе Христе. Кога ќе го разберете тоа дека сте синови на семокниот Бог, а нема да зборувате за некој лош Бог таму, со лажни доктрини од земно читање на Библијата, поделениот Исус на протестанти, православни, католици, нема таму Исус. Значи, книжниците и првосвештениците гледаа како да го погубат, зашто им ги земаше верниците. Затоа ви велам, се што ќе побарате во молитва, се што ќе побарате во молитва, верувајте дека ќе го добиете и ќе ви биде. Еве, например, било што се случува, јас велам, Исусе, ти ќе ми дадеш тоа. Например, јас не се грижам, оставам се во тебе, ти нема да ме оставиш, јас сум твој син, или ако ме боли нешто, јас не одам по доктори. Татко мој, во името на Исус, ти исцели ме, покажи ми што да покајам. И стојам во вера. Те сакам, Исусе, сколку време стојам? 3 секунди? Не. Па некогаш, може би треба 3 години да се остои во тоа. Мерката, со каква мерка мерите, со таква ќе ви се мери. Мерката на твоето срце, дали ќе најде вера на земјата. Затоа ви велам, се што ќе побарате во молитва, верувајте и ќе го добиете. И кога стоите на молитва, а јас викам коленичите, простувајте. Простувајте, простувам и пак простувам. Ако имате нешто против некого, па и вашиот Отец кој е на небесата, да ви ги прости вашите грешки. Последниот ситуација кога некој што се расправал со мене, сакам да го гушнам сега. Му простувам, јас знам дека тој е завладен од сатаната и не гледа. Тој е слеп духовно, како турнеш слеп човек од патот проклет. И не слуша. Со очите ќе гледат и нема да видите, со ушите ќе слушат и нема да чуете, и со срцето да разберат. Те да се покајат. Ти можеш да бидеш светлина, да ги осветлиш и да им покажеш како се простува. Ако ли пак вие не простите, и вашиот Отец кој е на небесата, вашиот Отец кој е на небесата, нема да ви ги прости грешките ваши. Мудрост Соломонова е битна книга, зашто од доктрината за вечно проклетство и вечен пекол. Значи, две вечности нема. Бог, мојот татко е вечен, неговата милост е вечна и љубовта негова. Пекол, проклетство е отсуство на Бог во твоето срце. Бог не ја создал смртта и не се радува на пропаста на живите. Он создал се за да живее. Мудрост Соломонова 1. И се што е во светот е спасоносно. Нема пеколот да владее на земјата. Се што е на земјата е спасоносно. И ние доаѓаме до тој момент. Слава ти, Исусе. Те сакам, Господи Исусе Христе. Ти благодарам, Исусе. Сакам уште еднаш да го прочитам оној стих. Значи, нив, кој нив? Сите нас не лекуваат ни билки, ни мелени, ни доктори. Туку зборот Твој, татко мој, кој лекува се. Туку зборот Негов кој лекува се.
Ти имаш власт над животот и над смртта, татко мој. Ти доведуваш до вратите на пеколот и пак издигнуваш. Амин. Затоа треба добро да размислиме што зборуваме, што изрекуваме, како кажуваме. Исус Христова Македонија, ја враќам во името на Исус, да ја оправиш, да донесеш владетели со честни срца, тие да владеат. Се молам за сите, Господи Исусе Христе. Македонија е Твоја земја, ја предавам во Твои раце. Не негирам, не велам дека не чини и така натаму. И се повторно доаѓаме до тоа. Божја вера. Не знам дали го читавме ова. Божја вера. Исусова вера. И луѓето немаат вера. Ако имаш вера и кажеш на планината стани, на било што ми се случува, кажувам стани и фрли се и чекам. Останувам во Исус. Доверен си во Отецот. Даден си му. Имаш доверба дека тој се грижи за нас. За Исус, за мене, за тебе. Он се грижи кога сум болен. Тестена вера кога си болен, да оздравиш, да издржиш, да се спротиставиш, да се нахраниш, да надраснеш со духот. Радувајте се кога ќе паднете во искушенија. Зашто искушението ја расне, ја испитува вашата вера. Верата е премин од тело во дух, од телесен човек во духовен, од грешен човек во Исусов. Премин во сила Исусова да се преполниш, да го распламтиш духот, да се просветлиш внатре, да се осветиш. Повикан си да се накалемиш, да дадеш род. Бидете свети, оти јас сум свет. Вера е премин од тело во дух, дејство во сила Исусова. Тоа е вера. А ти првата состојба се сомневаш, паѓаш, трчаш лево, десно. Сомнежот ја отфрла верата. Кој се сомнева во Јаков, нема да добие ништо, како Бран штудира во брегот. Дали си ти доверен, имаш ли доверба, во кого имаш, во докторот, во родителите, или во семокниот Бог, во Исуса Христа? Во докторот имаш доверба. А мојот доктор е Исус Христос. Исповед на вера. Што е тоа? Словото на вашето сведоштво. Ти стани исповед на вера. Покажи, надрасни со верата. Дејство во вера. Чекор во вера. Останувам во тоа, не мрдам. Паја светот, стојам, Исусе, Исусе, Исусе. Имаше напад еден пријател, јас сум имал тој. Ти се повраќа, ти се врти, те боли нешто, а ти иде да врескаш во сред ног. Исусе, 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 одиш и сповратиш и ништо. Утре ден како ништо да не било. Исповед на вера, дејство во вера. Те сакам чекор. Чекор во вера. Слово во вера во името на Господ Исус Христос. Стани планино зло, што си се нафрлила врз мене и назад во морето. Во името на мојот Татко Небесен, Исуса Христа, пламенен дух да изгори се што не е од Исус. Јас сум здрав во Исуса. Слово во вера, изговор, рема, драма во вера. Мечот на духот извади го. Бегај од мене, Сатано, во името Исусово. Што вели Словото, велиш ти. Правиш ти. Во Словото остануваш. Остани во Словото. Живеј го Словото. Нека оживе Словото. Биди Слово, биди Исус. Дали го живееш Словото? Дали Словото е живо во тебе? Дали си во Него, во Исус? Дали живееш во Слово Исусово? Те сакам, Господи Исусе Христе, во единство со Него, во едно тело, во духовно тело, во духовен храм, во Исус Христова црква. Дали изговараш со вера според Словото? Во името на Господ Исус Христос, бегај од мене, Сатано, надвор од нашата заедница, надвор од македонската Исус Христова земја. Ова земја му припаѓа на Исуса Христа. Вера, верник, верување,
doverba, doverenik, proveri Isusova vera. On da ti dade Негова вера, Негова сила, љубовта Исусова. Те сакаме, Господи Исусе Христе. Препушти се во Отецот во дух и вистина. Пребивај во Него, кој пребива во домот на Небесниот Отец. Тој е Син Божји. Те сакам, Господи Исусе Христе. И уште повеќе ќе те сакам. Видете, овие слегуваат. Кога ќе постам, кога ќе се осамам овде како Исус што одеше во Маслиновата гора, јас доаѓам во Елкината гора овде на подножието на Шар планина во Маврово. Од другата страна на езерото е Бистра. И кога ќе дојде време, во дух и вистина велам, стани и фрли се во морето во името Исусово. Те сакам, Господи Исусе Христе. За секогаш Исуса. Сега, брате и пријателе, имаш проблеми, те мачи нешто, разочаран си, клекни на колена. Господе Исусе Христе, дојди во моето срце и помогни ми. Се покајувам за секој грев, се покајувам за гревовите на моите предци. Простувам на сите, избирам да простувам за да ми биде простено. Простувам. Не осудувам зашто ти никого не осуди. Ја прифаќам твојата волја и избирам да ги љубам сите. Љуби го својот ближен како самиот себе си и го барам Царството Божјо за се да ми се придодаде. За секогаш Исус, за навек Исус. Исус напред ние по Него. Амин до Божјо Царство Небесно. Мојот Татко е семокниот Бог. Мојот Бог е Исус Христос, првиот и последниот, Алфа и Омега, почеток и крај. Се од Него и за Него создадено и се преку Него се држи. Те сакаме, Господи Исусе Христе, и уште повеќе ќе те љубам. Брате и пријателе, немаш многу време. Се што си правел на земјава, колку да ти изгледа тоа дека не е толку лошо, ќе треба да го отплатиш. А тоа е долг период, наречен вечно проклетство, пекол, огнено езеро, во кое ќе треба да отплаќаш, да чекаш, да размислуваш, да јадеш од дрвото на познанието, па да го исповратиш сето тоа што си го изел од дрвото на познанието на доброто и злото. Сите зборови што си ги изговорил, ќе треба да поминат низ тебе, зашто за секој лош збор ќе одговараме на судниот ден. И тогаш ќе научиш да молчиш во присуство на семокниот Бог. Он да зборува низ тебе, Он да живее во тебе, да го предадеш својот живот во Негови раце и да се вратиш во својата духовна природа, во царството на љубовта. Те сакам, Господи Исусе Христе, и уште повеќе ќе те љубам. Добрете се каде што ве боли. Во името на Господ Исус Христос, исцелување, во мир Исусов, во сила Исусова, во љубов Исусова. Исусе, дојди во моето срце и помогни ми. Амин. Радувај се, чедо Божје, радувај се, во Исуса укрепи се. Љубов моја, сила моја, душа твоја во мене. Љубов моја, сила моја, душа твоја во мене. Радувај се, возлюби ме, љубов моја во тебе. Радувај се, научи се да простуваш и љубиш се. Радост моја, љубов моја,